я хочу покончить с этим! Ты должен бросить меня. Зачем ты сделал? Vratimija ljubovta je serija polna so presvrti vo ljubovniот триаголник Вера, Антон и Влад. Проследете ја судбината на челистката Вера која се заљубува во погрешниот брат и ја губи својата кариера и ќерка. Vratimija ljubovta секој работен ден по првото издание на дневникот на ТВМ.